Драги гледачи, последна пауза на емисијата Инфорегион, повторно продолжуваме со незина продукција. И повторно и во оваа нова сезона, наши гости ќе бидат голем број граѓани со кои што ќе поразговараме за актуелни теми во целиот регион на Прилеп и околните општини. Во оваа прва емисија на новата сезона, наш гостин е господинот Емил Јанески, поранешен директор на јавното комунално предпријатие Водовод и канализација Прилеп, а сега председател на граѓанското движење за нашите граѓани на Словена. Господин Јанески, председ, добро дојавте во оваа нова сезона на Инфорегион. Добар ден до вас во студиото, добар ден до сите гледачи и слушатели на Инфокомпас. Како што кажаме, ќе поразговараме со вас на повеќе актуелни теми, кои што во овој момент ги имаме побааги во општина Прилеп, но да започнеме со тоа што може би ги интересира поголем дел од гледачите. Моментално сте член на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, не сте или на некој начин е замрзнато вашето членство таму? Па јас сум од секогаш социјалдемократ по убедување, особено по однос на економските и социјалните прашања во државата. Меѓутоа, веќе две години немам никаков контакт со раководството на општинската организација на СДСМ, ниту со централата, ниту сум вклучен во активностите на Социјалдемократскиот сојуз. Сите, целокупниот мој ангажман е поврзан со активностите на Сдруженијето за нашите граѓани од Прилеп. Исписница немате земено? Не, немам земено исписница, меѓутоа не учествувам во активностите, дел сум од граѓанската иницијатива, граѓанското Сдружение за нашите граѓани. Како што кажа на почеток, бевте директор во претходното раководство на локалната самоуправа на Прилеп, на Прилепски водовод. За време на локалните избори, Социјалдемократскиот сојуз изгуби со огромна разлика, 7500 гласови, тоа во првиот круг, нешто што може би и ВМРО ДПМН не му се веруваше дека може да се постигне, толкава огромна разлика и да победи во првиот круг. До сега одговор немаме слушнато зошто тоа се случи, па еве вас ве прашувам како дел од тогашното раководство, зошто сметате дека дојде до еден таков пораз, дали е поврзано со работата на локалната самоуправа или пак незадоволството на граѓаните беше поврзано и од работата на централната, па и од локалната власт? Па добро, доколку се направи анализа на локалните избори 2021 година, ширум државата, Социјалдемократскиот сојуз освои неколку градоначалнички места, значи доживе убедлив пораз на територијата на цела држава. Меѓутоа, најочигледна, најголема или едно од општините кај што најубедливо Социјалдемократскиот сојуз изгуби беше општина Прилеп. За жал, после поразот на локалните избори, Социјалдемократскиот сојуз немаше состанок во кој што ќе понуди анализа или извештај за изборните резултати и финансиски извештај. Мене ми е жал заради тоа, па сега паушално можеме да заклучуваме дека како резултат на непотизмот, лошото менаџирање со партијата, арогантниот однос и кон самото членство на Социјалдемократскиот сојуз и кон граѓаните воопшто придонесе за еден таков изборен резултат. Тогашната опозиција, сегашна власт во општина Прилеп повинуваше за голем број работи тогаш. Пример би ја зел, не знам, еве, изградбата на градинката за која што не би платени ту динар, 5 милиони евра на чекале долг во општина Прилеп, изградба на булевара за која што вела дека на некој начин ја замрел чаршијата, ве обвинува постојано за тоа фамозно мовче од Сточен пазар која што кошташе околу 500-600 000 евра, затоа што неговата ширина не соодветствува со актуелната инфраструктура патна која што можеби никогаш нема да биде толку широка во тој дел на градот. И ред други работи, дали сето тоа може би не допринесе на еден начин за поразот? Граѓаните се секогаш во право и веројатно допринесе. Јас не учествувам во работата на општината како директор на јавното комунално предпријатие, бев соработник на градоначалникот и она што јас го знам како аутсайдер од овие процеси е дека задолжувањето од 5 милиони практично ако загребите по структурата на трошоци се однесува во најголем дел 133 милиони или 2 милиони евра во наредните 3 години да се плаќаат обврските по однос на градењето на градинката, околу 80 милиони евра за изградба на нови улици, 4 мислам нови улици во 2021 се изградија, се реставрираја поголем број на улици, значи се гребеа и се асфалтира. Околу 20 и нешто милиони се плаќа обврски од претходниот состав на локалната самоуправа, односно на општина Прилеп и околу 30 милиони мислам дека на сметката на општината претходниот градоначалник му остави на актуелниот. Што се несува до мостот, јас мислам дека идејата беше да се пренасочуваат тешките возила кон автопатот наместо да влегуваат во центарот на градот. Меѓутоа, знаете, околу овие прашања можеби е најдобро
да има една јавна дебата, одамна немало во Прилеп, помеѓу, да речеме, предходниот градоначалник Илја Јовановски и сегашниот Борче Јовчевски, може би и Маријан Ристевски да учествува, во еден коректен амбиент, демократски, тоа не треба да биде странно на демократските држави и на демократските општини, во кои што тие, заради правилно информирање на граѓаните, ќе ги вкрстат аргументите. Одамна немало таква дебата, јас искрено би сакал да го слушнам мислењето на градоначалниците. Иначе, секогаш, новата власт се жали дека наследила долг од предходната. Истото беше кога и Социјалдемократскиот сојуз во 2017 дојде на власт, па Илија Јовановски враќаше 3 милиони евра наеднаш првата година долг оставен од предходната власт. Знаете, општината и било која институција ниту почнува, ниту завршува со поединец. Континуитет има. На одредена позиција идите, предходно некој бил, ги наследувате и добрите работи и обврските од предходното раководство и истото го оставате на наредното. Мислам дека за активностите на секоја власт треба да се грижи самата власт во дадениот момент, не постојано да се жали на обврските кои што ги наследила предходно, кои што од прилика ви реков и не се така големи или се во понос на одредени капитални проекти кои што се случили во рамките на општината. Токму така, тоа што спомнавте, целата идеја на оваа нова сезона на Инфокомпас е тука во ова студио да дојдат сите поранешни, сегашни функционери и отворено да поразговараме за прашањата кои што ги мачат граѓаните. Се надевам дека ќе ги прифатат нашите повици за дебата, како што спомнавте, како еден демократски начин на изразување на ставовите. Па, искрено драго ќе ми биде, бидејќи кај нас политичките партии се сведоа да се препокуваат меѓусебно со читање на некакви извештаи, сообщенија од страна на млади луѓе кои имаат по 18-20 години, напишани од некого, без реално да има демократска дебата по однос на сите проблеми кои што го тиштат градот, во кои што, верувам, ќе се вклучат и експерти. Пред да преминеме за движењето за нашите граѓани, би сакал да ве прашам, дадовте една оценка за предходното раководство, кој е вашиот став за сегашното раководство на новата актуелна локална власт, односно што се случува според вас во Прилеп, некој вела дека шајка се нема ставена во последните, еве, скоро две години ќе поминат од владењето на новата локална самоуправа, освен изграбата на Борка Талевски кракот на плоштадот. Па добро, целосна летаргичност гледаме. Навистина не можам да препознам што новата локална власт во овие две години сработи, а имаше голем број наветувања, кружни текови, намалување на цената на комуналните услуги, укинување например, на давачката за пречистителна станица, од сето тоа ништо не излезе. И ја мислам дека ние практично пред да излеземе на избори, треба да внимаваме што ветуваме пред граѓаните, бидејќи на крајот на денот граѓаните оценуваат што од ветеното сте направиле. Мислам дека треба реални да бидат ветувањата, не гламурозни. И дека е доволно посветено, честно и вредно да се работи, граѓаните тоа ќе го препознаат. Очекувам дека во наредниот период од две години локалната власт барем ќе покаже дел мобилност и дел активности, бидејќи навистина во овие две години, освен закрпување на некои ударни дупки по улиците, практично немаме видено апсолутно никаква активност. Нема изградено, например, кружен тек. Вие спомнавте дека старата чаршија замира заради изградбата на булеварот, бидејќи нема доволно места на паркинг. Добро, но има сега нова власт, па потребно е тој проблем да се реши. Не запира функционирањето на чаршијата и на градот со заминување на една власт и доаѓање на друга. Потребно е да се направи катна гаража и потребно е тука да се вложи енергија од новата локална самоуправа, бидејќи навистина е жалосно една од најубавите чаршији во државава, чаршијата на град Прилеп да замира. Ние гледаме се повеќе движење по периферијата на градот, каде што никнуваат и малски кафулина, и малски продавници. Полесно им е, подостапно им е на луѓето да се паркираат и веднаш да влезат во кафичот, а во чаршијата за да појдат, потребно е да бараат континуирано место за паркинг, кое неретко и не можат да го најдат, особено во пазарни денови или преку ден. Па и ја избегнуваме на некој начин чаршијата, која што навистина представува синоним за градот Прилеп, тоа е стара чаршија, која што според мене барем една е од најубавите заедно со Скопската чаршија. Дали може би тоа што локалната и централната власт не се од иста политичка партија влијае врз реализацијата или нереализацијата на одредени проекти? Господин Штарковски, вие кога излегувате на избори не барате поддршка од централната власт за да ги реализирате проектите, туку барате поддршка од граѓаните согласно програмата да гласаат за вас.
Ја ќе ви кажам дека немавне многу подршка од централната власт, иако бевне од иста партија, никога ние бевне локална власт. Да речиме сега, го слушнав директорот Гулабовски, како информираше дека одобрени му се средства од Министерството за локална самоуправа за покривање на каналот кој што иди помеѓу некаде од егејските згради, се до речното сливно корито. Ја можам да ви кажам дека во време додека јас раководев со јавното комунално предпријатие, повеќе од 10 проекти имам не до Министерството за локална самоуправа, ниту еден не ни беше одобрен. Средствата најчесто се пренасочуваа во западниот дел во државата, најголем дел од проектите кои се прифаќаа без никаков критериум, апсолутно, без никакво ободување, беа Контетово, Гостивар, Девар и така натаму. Според тоа, ниту власта, локалната власт од 2017-2021 немаше голема подршка од централната власт во реализацијата на проектите. Имаше проекти одобрени од ТАФ програмата, да речеме Пашовски ливади, кој што реално е проект од водовод, поклонет на Обштината како негов основач, со кој што Обштината аплицираше во државата и од ТАФ програмата и беа одобрени средства. И мислам дека при крај ли се реализира проектот реконструкција на водоводната линија на Пашовски ливади. Во секој случај никако не може да биде оправдување тоа што немате поддршка од централната власт онолку колку што мислите дека е доволно за да бидете летаргични и да не ги исполните ветувањата кои што сте ги дале во изборната кампања пред граѓаните на Прилеп, бидејќи од граѓаните го црпите легитимитетот, а не од централната власт. Кој беше пресудниот момент за да ја напуштите СДСМ и да влезете во ово ново граѓанско движење за нашите граѓани? Па како и порано што истакнав, можам сега само да повторам, мислам дека политичките партии кај нас се претворени буквално во султанати. Ви имате едно правно лице, регистриран политички субјект во Скопје, кој што практично во општинските организации, согласно статут, председател поставува раководни тела, односно го избира председателот на општинските организации. Тоа остава можност поединци или група на луѓе, без никакво CV за себе, неинвентивни, да се организираат во рамките на општинските организации и по принципот на заговарање, спинување, да ги елиминираат сите оние кои што ги сметаат за конкуренција, за да може да ги користат ресурсите на партијата, односно да заземат битни функции во рамките на телата на партијата. Меѓутоа, проблемот настапува кога таквите политички функции се преточат понатаму во обществени функции, бидејќи политичарите во крајна линија, кога политичката партија во која што припаѓаат дојде на власт, добиваат одговорни обштествени функции, ние можеме да направиме анализа што во овие 33 години на самостојна Македонија е направено. Ние имаме целосна ерозија на безбедносниот систем, на здравствениот систем, на образовниот систем, невладење на правото, апсолутно колабира обштеството на секое поле, закочено е во целост, се иселуваат младите луѓе, благосостојба нема, стандардот на граѓаните е мал, не напредуваме на ниту едно поле. За разлика од политичките партии, граѓанскиот концепт е малку поинаков. Предпоставувам дека имате прашања и во врска со граѓанскиот концепт, односно со здруженијата, кои што овој период широм државата никнуваат. Да, дел од прашањата во овој интервју се поврзани со граѓанското движење за нашите граѓани. Дали сте задоволни од она како граѓаните ве препознаваат како движење? Од кога го промовиравте официјално граѓанското движење, немаме видено некаква друга поголема активност, јавни трибини, на каков начин делувате, како функционирате помеѓу граѓаните и дали сметате дека граѓаните во Македонија се конечно подготвени да прифатат еден граѓански концепт визави партискиот? Секако, ние сме континуирано постојано меѓу граѓаните на град Прилеп и верувам дека граѓаните во наредниот период масовно ќе ни пристапуваат без оглед на нивната политичка провиненција, етничка или верска определба. Граѓанскиот концепт нуди повеќе можности од досегашните политички партии, првенствено заради тоа што граѓаните можат своите ставови, размислувања да ги артикулираат во рамките на граѓанското движење и да очекуваат дека истите ќе бидат исполнети, бидејќи нема да владее султанат. Како можеме да бидеме сигурни дека тоа граѓанско движење нема да се преобрази во еден султанат, како што кажувате вие, како што се сега поголемите политички партии, кои се тие заштитни механизми кои што нема да го дозволат тоа? Како граѓаните да имат доверба? Заради тоа што секое од граѓанските движенија ширум нашата држава е заседно правно лице во кое што телата и раководствата на граѓанските здруженија ги избираат самите граѓани.
а не се поставени од никаква политичка врхушка. Согласно тоа, врските ги имате кои граѓаните кои што ви избираат, а не кон некакви предпоставени во Скопје, во Струмица, во Куманово, во Гевгелија, било каде во државата. Тоа ви дава можност и слобода да делувате во интерес на вашите граѓани, особено кога станува збор за локалните прашања и проблеми. Очекуваме дека некаде во септември и октомври граѓанските здруженија кои што досега се формирани ќе прераснат во движење, се уште го немаме определено името. Не знам дали ќе се регистрираме како политички субјект, се уште разговараме или движење, меѓутоа во секој случај граѓанскиот концепт ќе го зачуваме заради тоа што секое од граѓанските здруженија ширум државата си има своји раководства легитимно избрани од самите граѓани. Можам да кажам само во стартот дека имаме обструкции и од едната и од другата политичка партија. Првичната идеја наша беше да се викаме за наше за наш Прилеп по принципот на граѓанското здружение за наше Куманово, кое што пред година и неколку месеци забележа победа на локалните избори во Куманово. Меѓутоа за тоа ни беше потребно одобрение, дозвола од локалната самоуправа, од Општина Прилеп. Се уште немаме одговор на барањето кој што го поднесовне, па бевне на некој начин принудени името на здружението да биде за нашите граѓани од Прилеп. Не смеете да го употребите терминот за наш Прилеп? За наш Прилеп не можеме без да имаме одобрение од локалната самоуправа, според овластените лица на локалната самоуправа, такво овластување има Советот на Општина Прилеп, кој што е основач на Обштината. Ја не сум информиран дека како точка на дневен ред на Совет воопшто тоа прашање или тоа наше барање било поставено. Јас сум убеден во успехот на граѓанскиот концепт на здружување. 33 години се минуваа овие политички елити од едната и од другата партија, гледаме до кој ред е државата. Да не се повторуваме дека имаме ерозија, руинирање, руинирано стопанство, ерозија на секое поле. Дополнително и достоинството на народ го изгубивне, практично, си заминуваат се повеќе млади луѓе, дури и повозрастни генерации не гледаат перспектива во оваа држава. Ние мораме да го вратиме достоинството на народот, на смевката кај луѓето. Заборавено ние кога последен пат практично сме биле стрејхни и безгрижни, се оптеретуваме секојдневно со секакви проблеми, не функционира ни еден систем. На било кој шалтер да подите, вие нема денска да завршите работа, треба да земате по неколку дена одмор. Не функционира јавната администрација, не чувствувате безбедност практично, имате убиства кои што сте ги гледале по филмовите, само пред неколку месеци во старата Скопска чаршија, како на филмовите во чекашките пресметки во 30-тите години. Не можеме повеќе да се движиме во тој правец и јас очекувам сериозна бројка на граѓани без оглед на нивната припадност до сегашно да ни пристапат и да почнеме да формираме сериозна држава онаква како што сите ние заслужуваме. Вакви ветувања даваат и политичките партии и некако народот во сите овие 33 години ја изгуби довербата дека некој нешто може би ќе направи поголемо за нив. Исто така, како ќе вратите вие довербата кај народот да ви поверува во сето ова што го зборувате дека ќе биде поразлично политичките партии од се до сега? Ако прво, политичките партии, ви реков, функционираат на поинаков начин. Ако лидерот го смени ставот, сите по автоматизам треба да го променат мислењето заради хиерархијата која што постои. Дополнително, се помалку експерти или стручни лица во политичките партии се ангажираат. Ви реков, првенствено заради тоа што неинвентивни луѓе ги зарабуваат како структура политичките партии и ги претвораат практично во акционерски друштва во кои што тие ги остваруваат своите лични интереси многу често и лукративни. Кај граѓанскиот концепт може да пристапи секој. Апсолутно и со најголема сериозност тврдиме и ветуваме дека институциите ќе ги водат стручни луѓе, а не во никој случај нема да ги одбираме по нивната политичка или партиска припадност. За да имате сериозен пристап во функционирањето, тогаш кога ќе ви дадат граѓаните можност да водите општина или држава, ви мора да се послужите со експерти. Тие да ги раководат институциите, за да можат институциите да бидат функционални. Во спротивно, ако само удоволувате на партиските интереси, на партиските членови, вие не добивате функционални институции. Дополнително ви велам, во овај период, практично,
Во, имате постојано какафонија, променување на ставовите. Ние повеќе не знаеме, ќе има или ќе нема уставни измени. Под кои услови треба да се исполнат уставните измени? Што треба да се случи? Немаме ние став јасен, барем од ВМРО да поманее. Од сада само ставот е јасен. Тие се за уставни измени сега и веднаш. Јас го слушав Мицковски неколку пати, но вистина не знам под кои услови човекот би прифатил уставни измени. Ако влезат бугарите во уставот, после две години нешто ќе се промени. Ќе се промени ли ставот на Бугарија во однос на нас? Кај политич... значи, Мицковски може да го промени ставот преку НОИК и начинот на кој што функционира политичката партија структурално, апсолутно влакно нема да му фали. Напротив, ќе добија поддршка од сите, бидејќи е надреден. Такви промени на ставовите во однос на во рамките на граѓанските движења се неможни, бидејќи вие треба да дадете отчет пред состојните членови, оние кои што вас ви избирале. Вас ви избираат граѓаните, а не ви избира врхушката. Поинаку оди протокот на информации и распределбата на моќта. Моќта е црпите од оние и одговарате пред оние кои што ви избираат, а тоа се граѓаните во вашиот град или граѓаните во вашата држава кога ќе преминеме нели во национално движење. Начнавте едно од прашањата кое што сакав исто така да ви го поставам, а тоа е, значи, граѓаните ги интересира како ќе реагирате на локално ниво. Објаснавте дека, барем онака што може да сватам, дека партиската книшка нема повеќе да биде, ако дојдете на власт, втора лична карта во државата. Апсолутно. А кои се вашите ставови, ја ги начнавте малце темите со Бугарија, со уставните измени, кои се ставовите на ова граѓанско движење за националните проблеми што ги имаме во овој момент? Апсолутно сме во овој момент против уставни измени. Нас не ни е доволно Германија или германскиот парламент да ни гарантира заштита на идентитетот. Нас ни е потребно да ни гарантира заштита на идентитетот Европска унија, па оттаму нашиот став е дека потребно е декларација во Европска унија со кој ќе се гарантира македонскиот идентитет, македонскиот јазик, македонската култура, македонската историја, што е многу битен, е многу битно идентитетско обележие, традицијата, обичаите, се она што му припаѓа на македонскиот народ, и таква декларација да се донеси во бугарскиот парламент, бидејќи бугарите тврдат дека нивниот устав концепцијски не дозволува или не препознава колективни права, туку индивидуални. Да, такви устави имаат повеќе европски држави. Добра, ама тогаш политичка перверзија е да барате промена на уставот на соседната држава која што ја нарекувате братска. Во исто време, кога вие тврдите дека вашиот устав не може да биде чепнат, како да е света книга, го третирате уставот на Македонија како да е алваџиски тефтер, па може да биде отворен постојано. Бугарија не почитува суд за човекови права, не почитува пресуди на судот на Хелсинскиот комитет и на судот за човекови права, мислам дека околу 30-тина, а членка на Европската унија. Германија, наместо да се занимава со нас и да ни дава поддршка во рамките на германскиот парламент, малку треба да се позанимава со земјата членка на Европска унија Бугарија и да укажи дека цивилизацијско достигнување е човек да се произнесе за себе. Човек е она што се чувствува дека е, рекол Крсте Петков Мисирков во 1903 година. Денеска ние сте македонци кои имаме свој јазик, своја историја, а не заедничка ниту споделена. Обшта имаме со сите балкански држави и обшта историја имаат земјите ширум светот. Само такви можеме да влеземе во Европска унија. Со зачувана национална гордост и зачувано национално достоинство, а не со свиткана кичма. Нашиот народ има една изрека, вика на идните генерации на децата, оставете им ги корените и крила за да летаат. Со тоа што ние ќе им ги пресечиме корените на идните генерации во Македонија, сигурно нема да им дадеме крила. Апсолутно нашиот пат е кон Европска унија. Ние географски припаѓаме таму, сакаме да влеземе во Европска унија заради благодетот на нашите граѓани, меѓутоа не по цена да влеземе во Европска унија како не македонци. Историјата е битен идентитетско обележи, исклучително битно. Без да си го знаеме минатото, како можеме заедно со соседите да ја градиме иднината. Или ако го поставите прашањето сега, кога ќе се разговара во комисиите, што им значи на бугарите Гоце Делчев, што нас? Каква е улогата, да речеме, на Гоце Делчев во формирањето на бугарската држава? Апсолутно никаква.
Гоце Делчев им е битен само за да докажат дека македонците не постојат, односно се бугари. Додека пак за нас Гоце Делчев е апостолот на револуционерното движење. Буквално неравноправни сме во тие преговори. Едноставно, ние нема со што да ги условуваме бугарите. Ако не се договориме на бугарите им е гајле, тие нас не спречуваат во европскиот пат, а не ние нив. Ако го погледнете францускиот предлог, ќе видите дека и во преговарачката рамка, и во обштите услови, јасно се упатува на членот 12 од билатералниот договор кој се однесува на историските прашања со Бугарија. Како тогаш билатералниот спор, билатералните проблеми, тврдиме дека не се пренесле практично во Европската Унија, односно не сме ги уфрлиле на патот кој што треба да го изодиме за да станеме членки на Европска Унија. Со почнувањето на преговорите, нема ли да почнеме еден ужас без крај во кој што континуирано и континуирано некој ќе не условува, ќе бара промена на нашата историја, некакви права во рамките на нашата држава, додека пак во рамките на својата држава не ги признава, не признава за себе македонски народ, не признава ни за себе македонски народ во Македонија. Од тие причини сметаме дека Бугарија мора да биде разумна во рамките на нивниот парламент да донесе декларација со која што јасно ќе признае дека постои засебен македонски народ кој говори македонски јазик, има своја историја. Таква декларација да има и во Европскиот парламент во кој што Бугарија е членка пак има некаков облигаторен однос. Во тој случај можеме да разговараме за промена на нашиот устав и внесување на бугарите заедно со црногорците, хрватите, евреите и останатите делови од народи кои што не се внесени во уставот. Во спротивно, практично ние само ќе отвориме пат во кој што нема да се движиме или ќе се враќаме наназад и наместо сериозно да се зафатиме со реформи, да направиме функционални институции на системот, ние постојано ќе се занимаваме со историските прашања кои што ни ги наметнува Бугарија. И континуирано и континуирано треба да трпиме навреди на нашето национално достоинство и нашата национална гордост. Една од причините, според мене, што младите заминуваат и негледање на перспектива е искршена национално чувство, национална гордост. Ние континуирано 33 години понос на нашите, на нашиот идентитет, на нашите обележи идентитетски правиме одстапки. За возврат, до сега единствено сте членка на НАТО, што е за поздравување, и во најава треба да почнеме преговори со Европската Унија, што според мене е премалку. Притисокот е голем да се приватат уставните измени, доколку не, дали вие би се приклучили кон тоа да Македонија добие нова преговарачка рамка и дали е воопшто можно тоа? Нека остане истата преговарачка рамка, само под услови да има некаков еквивалент, реципроцитет. Нека биде признат македонскиот народ како засебен од страна на бугарската држава, на бугарскиот парламент, бугарските официјални власти и од Европарламентот, онаму каде што сакаме практично да влеземе. Во тој случај нема да ни смета ни оваа преговарачка рамка, односно ќе се олеснат преговорите во голем дел. Во овие услови, кога секојдневно вие имате негирање на македонскиот идентитет, па пред неколку дена Радев кажа дека македонците сега постојат, но имаат бугарска историја, дека нема да дозволи македонизмот да влезе во Европска Унија, очекувате дека тие ставови од кога ќе почнат преговорите, бугарската држава, кои што ги градела 100 години назад, ќе почне да ги менува? Не. Најнапред, мора да обезбедиме признавање на нашата засебност, и од Бугарија, која што тоа треба да го направи, ако е добар сосед, нели наш братски народ, и од страна на Европската Унија, онаму каде што сакаме да одиме. Ако се сериозни земите, влијателните земји членки во Европска Унија, ова не би требало со мнозинство во Европскиот парламент да биде изгласано. Не би требало да има проблем да биде изгласан. За крај едно прашање, бевте директор на јавното комунално предпријатие Водовод, како што кажав, но исто така председател на ФК Победа. Дали знаете моментално што се случи во овие две институции кои што, од кои што заминавте и ги оставите? Добро, ја можам да кажам и што сум направил за тој краток временски период, а за во овај момент што се случува, знам како и секој друг граѓанин, односно не знам поблиску што се случува. Во Победа во 2021 година, некаде во март месец, појдов, кога стварно состојбата беше очајна, Победа беше пред испаѓање во трета македонска фудбалска лига. Ветивне три работи во стартот како менеджерски тим во Победа.
победа да остави во втората фудбалска лига за почеток, заради што навистина се ангажирав и врзам на 4 победи со ред, па останав во втората фудбалска лига. Сочинен е тим кој што беше доволно квалитетен за влез во прва фудбалска лига и се вративне на градскиот стадион, храмот на фудбалот во Прилеп, гордоста на Прилеп, стадионот Гоце Делчев. Јас не дочекав во победа небев, заминав од местото председател на победа, негде на полусезона. Победа беше во врвот на табелата заедно со Слога Виници, иако Слога реално не ни беше кандидат за влез во прва лига, немаше такви амбиции. Беласица беше вистинскиот противник. Беласица беше во тој момент 8-9 бода за нас. И победа влезе во прва фудбалска лига. За жал, победа за само една година отпадна во втората македонска фудбалска лига. И мислам дека без сериозна финансиска конструкција, победа не може да има иднина. Мора да се најде спонзор стратешки, кој што под одредени услови би инвестирал во фудбалскиот клуб, со одредена помош од локалната самоуправа, која што видам дека ништо не направи за спортот во Прилеп практично. Очекувам дека ќе се најди спонзор и победа навистина и прилепчани заслужуваат да гледаат во најмала рака прволигашки фудбал. Во овој момент мислам дека задачата е потешка отколку кога јас бев председател, првенствено заради тоа што е единствена втора фудбалска лига и по квалитетни се тимовите кои што играат во овој момент во втората лига отколку во втората лига Исток. Во пред 2 години кога победа го освои првото место и влезе во првата лига. А што се однесува до водовод, наистина сум горд за на периодот додека јас бев дел од раководниот тим или прав човек на јавното комунално претпријатие. Наистина имавме многу предизвици, ја верувам дека и секое раководство мисли дека има многу предизвици, логично е така. Практично ние ја презедавме пречистителната станица, тоа беше проект од 2008 година, која што тогашната локална самоуправа ги обезбеди средствата, беше пуштен во 2018. Го спроведаме проектот со кој што овозможен е практично географски информатички систем, подземен катастар, на целокупната мрежа да имате податоци, тоа не е мала работа, секојдневно динамичен е тој географски информатички систем, вработените можат секојдневно да внесуваат податоци во географскиот информатички систем. Набавивме камера за девијација, за детекција на девијација на канализационната мрежа, ренген кој што има можност да гледа под земјата 8 метри и радиус 15 метри, локатори за секаков вид на материјал, феромагнетни материјали и железни материјали. Водовод Прилеп, во оној момент кога си заминав, беше технички најопременото предпријатие, можеби и на Балканот, а обезбедене континуирано добра финансиска ликвидност, никогаш предпријатието не беше во загуба. Ја знам дека имаше потешкоти во минатиот период заради енергетската криза, заради оскапување на цените на производите, посебно на електричната енергија. И некако интимно јас сум приврзан за водоот, па се надевам дека во идниот период водоот повторно ќе се врати на старите патеки и дека ќе бележи успес и во работењето. Кога спомнавте водоот, уште едно прашање за крај. Пред неколку денови имаше пресконференција каде што беше истакнало дека скада системот, кој што беше воспоставен, не функционира. Од 2017-18 година, мислам. Зошто е тоа така? Добро, скада системот не функционира од пред моето доаѓање во јавното комунално предпријатие. Сега морам, иако се договориме на стартот пократки да ми бидат одговорите, ама морам да обрнам повеќе внимание. На прашањето зошто не функционира, ние се договориме да ги повикаме изведувачите, кои што на тендер, во рамките на некоја тендерска постапка во 2009 година, го инсталирале тој скада систем, тоа е фирмата Индас од Нови Сад, односно представништво на германската фирма Индас. Дојдоа стручни лица од Индас, направија увид и кажаа дека заради дотрајност на деловите, а не заради нестручно ракување на вработените или некакви пропусти во работењето, едноставно дошло до замор на материјалот, забот на времето ги истрошил деловите. Наједноставно нели беше тие делови да се заменат, па им дадовне простор да се информира дали таквите делови можат да бидат набавени и да ги замениме за да стоиме во функција скада системот. Бевме информирани дека Индас веќе 3 нови генерации на модели на скада системи има произведено и дека таквите делови воопшто не се произведуваат. Односно дека од целокупниот скада систем можете да искористите 5 до 10%, а останатото практично треба наново да го инсталирате. Во тој момент водовод имаше навистина многу предизвици, иако беше солидна финансиската состојба, раководниот тим, секогаш раководителот на инвестиции ќе навива за инсталирање на скада систем, тоа е во интерес на одделението на
за инвестиции и развој, меѓутоа раковителите на сектори кажаа дека скада системот практично може да почека и подобри денови, бидејќи имаме предизвици други со кои треба да се справуваме. Изградивме 25 километри водоводни линии подземја, повеќе од 5 километри канализациона мрежа, неколку километри зацевивне канали, електронски систем на плаќање во ведовни, имаме премногу предизвици и тоа го оставиме за подобри денови. Меѓутоа, за информација на граѓаните, податоците кои што ги собира скада системот, ги собираа луѓе, човечките ресурси во водовод, одмерните места на кои што требаше да се инсталира апаратите кои што треба да ги пренесуваат податоците во рамките на скада системот, одеа читаа луѓе и отприлика ги имавме податоците за загубите на вода и ги знаевме практично во детали. Каква е сега состојбата, наистина не знам, ја не сум дел од јавното комунално предпријатие, скоро еве па повеќе од година и пол, уште малку 2 години. Беше најавено дека Прилеп ќе добие нов скада систем. Се надаваме дека е така. Господине Јанески, во интересно времето, ви благодарам за... Само уште еден детал. Скада системот во тој период од Индас кошташе околу 11-12 милиони, затоа не се впуштиме во една таква инвестиција. Меѓутоа, прошетавме и во Србија, и во Македонија, и во други фирми, компании кои што се занимаваат со инсталирање на скада системи, кошташе најмалку 6-7-8 милиони денари, што според мене во тој момент беше преголема финансиска издржност за предпријатието, но во секој случај унапредувањето на предпријатието не може да биде ништо лошо. Јас му посакувам среќа на раководниот тим во водовод, ви велам интимно се уврзан и сакам водовод да бележи успес и технички и технолошки да се развива, практично да го прати трендот на времето. Штенеш ви благодарам на одвоеното време и се надевам дека ќе бидете повторно гостин во емисијата Инфорегион и во тие дебати кои што ете сакаме да ги направим. Ви благодарам за дадената можност и секогаш се надевам секогаш дека ќе ми биде пријатно во студиото како што ми беше денеска. Се најдобро. Драги гледачи, тоа беше разговорот со поранешниот директор и сегашен председател на Движењето за нашите граѓани Емил Јанески, а ние се гледаме во наредното издание на емисијата Инфорегион.